Инвестицискиот бум во Полнек. Три нови странски инвестиции во Македонија ќе отворат нови 500 вработувања. Трите големи компании донесоа одлуки да вложат во земјава, ќе отворат нови фабрики за да отпочнат производство. Причината е поволната бизнис клима во земјава, најави на својот Facebook профил лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Три нови инвестиции за 500 нови работни места за македонските граѓани и за развој на македонската економија. Првата добра вест е дека компанијата Malhotra Cables од Индија одлучи да инвестира во Македонија, градејќи собствен производствен погон во технолошко-индустриската развојна зона во Скопје. Се работи за инвестиција од 10 милиони долари, која ќе донесе почетни 100 вработувања со понатамошни планови за проширување. Погонот на компанијата, кој ќе почне да се гради во наредните 3 месеци, ќе се простира на површина од 4000 квадратни метри, а ќе треба да биде готов до крајот на наредната година. Се работи за компанија која се занимава со производство на кабли и сурови материјали кои се користат во автомобилската индустрија и представува добавувач за големи компании. Ова е нивна прва инвестиција во Европа, а производството ќе се пласира на европскиот пазар, што ќе значи развој и прилив на свежи средства за македонската економија. Втората добра вест е што најголемата компанија за преработка на тутун во Грција, Секе, одлучи да инвестира во Општина Крушево во погон за преработка и откуп на тутун. Тие веќе имаат основано компанија во Македонија, купено земјиште во зоната и превршуваат со нивните проекти, пошто до крајот на март наредната година ќе започнат со градба на објектот во индустриската зона во Крушево, при што ќе инвестираат 5 милиони евра. Планот е оваа фабрика по финализирање на бизнис планот да обезбеди работа за 300 вработени со план да откупуваат годишно повеќе од 4000 тони тутун. Третата позитивна вест е што во Македонија влегува компанијата Лубринафт од Република Полска. Оваа компанија донесе одлука да инвестира во Македонија во производство на хидраулични масла и други масла за подмачкување во Неготино. Оваа инвестиција ќе достигне до 10 милиони евра и ќе отвори нови 100 работни места и тоа наредната година, со планови за понатамошно проширување. Компанијата својот капацитет ќе го смести во Браунфилд објект и ќе представува значајна поддршка за Неготино и ќе влијае за дополнително намалување на невработеноста. Оваа компанија веќе има интернационално искуство во производство на масла во индустријата и опрема како што се автоцистерни и има своји представништва во Словенија, Словачка, Унгарија и Италија. Три инвестиции за нови 500 работни места и обезбедување на сигурност и стабилна екзистенција на 500 семејства од Скопје, Крушево и Неготино. Додека другите се занимаваат со бомби, клеветења, навреди, создавање на кризи, кантонизации, ние отвораме нови работни места и ги решаваме проблемите на граѓаните. Тоа е она што им е потребно на граѓаните. Економијата останува нашиот фокус, реализираме реални дела за реалните потреби на граѓаните, а заедно ќе направиме многу повеќе. Од индиската компанија Malhotra ја потврдија инвестицијата. Во писмената изјава велат дека ќе се инвестира во капацитет за производство на кабли за автомобилската индустрија. Инвестиција вредна 10 милиони евра. Повод за оваа инвестиција се големите автомобилски гиганти кои отворија капацитети во државава. Компанијата ќе работи за нивните потреби и ќе извезува во југоисточно европските земји. Изградбата на фабриката ќе започне следната година на површина од 4000 квадратни метри. За истата година да почне и со производство. Malhotra веќе има отворена фирма во Македонија со ангажман на локална фирма за консултантски услуги. Потврда стигна и од менеджментот на грчката компанија Секе за инвестиција во Крушево. I want to thank you very much also the mayor of Kruševo. Now we started with Genk company, it's a technical company in Skopje to make the new layout for the project. We'll finish the next February and then we'll build our new factory in Krušovo. This factory will be for about 5 tons per hour. We already bought the machines. In progress will be about 300 and more. And every year we'll plan to buy more than 4,000 tons of tobacco. И полската компанија Лубринафт, која што се занимава со производство на хидраулични масла и други масла за подмачкување, најави инвестиција од 10 милиони евра во Македонија и планира да отвори 100 нови работни места во Неготинскиот регион. Први рок би сме цели инвестирова до
termirano možda 7, maksimal, nećem povedat, že 10. Tega imamo v planu do 10 milijonu i až do 100 ljudi za prvi godinu, za prvi rok. Ja sem společný, vyrabíme takie masla, vyrabíme autocisterny. Můj kolega, partner, kúpil v Maribore, na Slovenii kúpil tej fabriku, tam je automatičná linka na plnení masel, to je Mapetrol. Potom máme procentát Agip Slovenská republika, potom máme procentát Agip Hungári. Овие три нови инвестиции ќе значат материјална сигурност за 500 семејства и се од исклучителна важност за економскиот развој, како за регионот во кој ќе бидат отворени, така и за економијата на целата држава.